Задолжителното носење маски на јавни места стапи на сила, но денеска не сите се придржуваа кон оваа мерка. Канал 5 направи обиколка на еден од скопските пазари каде беше забележително дека поголем дел од пазарџиите и муштерите носеа маски, но имаше и такви кои беа без заштита. Иако се обидовме да ги анкетираме и да ги прашаме дали знаат за нова уредба, но и за предвидената казна, ретко кој без маска сакаше да застане пред камера. Овај преша сака нешто да каже. Не. Се согласувам 100%. Дури ја би рекол и ракавици да се носат. Па јас мислам ако се придржуваат сите на тоа што треба се придржам да носиме маски, ракавици од далеченост од еден од друг, мислам тоа се што треба, мислам дека мерките може да останат така. Да, во тој поглед се согласувам и мислам дека се ок. Треба задолжително значи секој да носи заштитни марки, пред се заради себе, после да ги заштитиме и останатите граѓани. За неносење маска на физичките лица казната е 20 евра, додека пак казната за домашни и странски фирми кои не обезбедиле заштитна опрема од коронавирусот за вработените изнесува 2000 евра. Надлежните појаснуваат дека до крајот на месецов сепак има само опомени до несовесните граѓани. Маските се задолжителни на отворени простори каде што нема можност да се одржува предвидената дистанца од 2 метри, како пазарите, автобуските постојки, потесни улички, трговските центри. Граѓаните воедно се обврзани да ја користат и во средствата за јавен превоз во маркетите, поштите, банките, амбулантите и сите останати затворени јавни простори. Уредбата за задолжително носење на заштитна опрема за покривање на носот и устата се донесува заедно со уредбата за намалување на ограничувањето на мерките и е клучна во превенцијата од ширење на вирусот. Од денеска стапува на сила искратувањето на полицискиот час кој во работни денови ќе трае од 19 часот па се до 5 наутро, а за лицата над 67 години излезот е дозволен до 12 часот на пладне, додека пак младите до 18 години ќе можат слободно да се движат од 13 до 19 часот. Промена на полицискиот час има и за време на викендите, тој ќе започнува од 15 часот а ќе заврши во понеделник во 5 наутро. По возрастните лица над 67 години ќе имаат 1 час помалку односно до 11 часот.